За 20% поскапува лебот. Мелничарите се жалат дека пекарската индустрија веќе 2 месеци работи со загуби. Велат дека за тоа има повеќе фактори, но најмногу се должи на зголемената цена на брашното и пченицата, кои се основни суровини за производство во оваа индустрија. Македонија со години има убедливо најниски цени на брашното, лебот и печивата во Европа, па дури и во светот, но не може да остане имуна на светските движења на цените на берзите, кои кај нас се одразуваат во многу поблага форма, велат мелничарите. Министерството за земјоделство не е контактирано во врска со поскапувањето. Министерот пак за земјоделство Љупчо Николовски вели дека состојбата ќе се следи и ако дојде до драстично зголемување на цените и на другите видови леб, ќе се интервенира преку Агенцијата за стоковни резерви. Како што не известија представниците од милничко-пекарската индустрија, ова зголемување е поразди и порастот на цената на брашното и пченицата, која е на берзанскиот производ. Министерството ќе ја следи состојбата, и ако дојде до драстично зголемување на цените на другите видови леб, што би влијаело врз поскапувањето на животниот стандард, ќе се интервенира брзо преку агенцијата, која во ек на жетвата направи јавна набавка на 13.000 тони пченица, истакнува министерот Николовски. Последен пат брашното и лебот поскапеа во 2007 и 2011 година, поради поскапувањето на житните култури и нафтата на светските берзи. Во Македонија годишно се увезува околу 54.000 тони брашно и 87.000 тони пченица, што е 50% од годинашните потреби.